Во вчерашниот извештај на Министерството за здравство се регистрирани починати лица на возраст од 23 и 24 години. Според утврдените детали, една од починатите имала претходна болест, пошто состојбата ѝ се искомплицирала од вирусот, а другата немала никакви претходни заболувања. Една недела се лекувала во домашни условија по хоспитализацијата на инфективното одделение во Скопје, состојбата ѝ се влошила и починала. Третиот бран кој го зафати нашата држава е многу силен и се заразуваат не само повозрасните, туку и помлади лица кои што бараат лекарска помош. Кочанската ковид болница моментално е исполнета со пациенти кои што се на болничко лекување. До денеска се хоспитализирани 21 пациент. Наша екипа денеска излезе на терен, но и покрај големиот број на заболени, сепак сликата околу болницата беше невообичаено мирна. Инаку, моментално во Кочани има 202 ново заболени, од кои во вчерашниот извештај се регистрирани 15 ново заразени лица и еден починат пациент.